Главната улица во Штипско Ново Село ќе добие промена на водоводната линија, а во овој дел од градот ќе се реши и проблемот со атмосферските води. Ова денеска го истакна градоначалникот Иван Јорданов, кој направи увид на започнатите активности. Посочи дека ова е само прва фаза од проектот, која ќе заврши во текот на наредните неколку дена. Овде започнуваме со активности во прва фаза за промена на водоводната линија на самата улица Кеј Димитар Влахов, која што се наоѓа на тротоарската површина, исто така и решавање на проблемот со атмосферските води кои што се создаваа во минатото на овој дел од самата улица. Ова е првата фаза од активностите кои што ќе завршат во наредните неколку дена, а веднаш потоа продолжуваме со уредување на тротоарските површини, со поставување на павер елементи и комплетно поставување на заштитни столпчиња за да се пред се овозможи слободно и безбедно движење на пешаците по тротоарските површини. Во втората фаза од проектот, општината ќе ја подобри безбедноста на излезот од градот, односно со конзолно решение ќе го продолжи тротоарот и кон градските гробишта. Јорданов вели дека на овој начин со тротоарските површини прво ќе се подобри изгледот на излезот од градот, а секако ќе биде поголема и функционалноста и безбедноста. Но нема да завршиме овде. Следната и втората фаза е практично подобрување на безбедноста на пешаците кои што пешачат на делот пред самата клисура, односно на излезот од градот, на делот каде што завршува постоечкиот тротоар до државното училиште Искра, односно гробиштата, каде што е еден небезбеден дел кој што исто така е непристапен за да се изврши проширување на тротоарите, односно на коловозот, па затоа ќе мора со едно конзолно решение да се направат дополнителни тротоарски површини кои што ќе бидат оградени за да можат пешаците кои што минуваат на тој дел да бидат многу побезбедни. Се надевам дека со завршувањето на оваа втора фаза ќе добиеме една целина. Со подобрувањето на временските услови, сите активности ќе се интензивираат, рече Јорданов. На асфалтирањето улици, уредувањето на тротоарските површини, катните гаражи, конзолите на река Утиња, ќе се работи со засилено темпо. Вкупната инвестиција на општината за реализација на овие активности во Ново Село, кои што се одвиваат во две фази, е нешто повеќе од 3 милиони денари.